Работата на Дрисла денеска запрена на 15 минути. Екоактивисти и граѓански здруженија го блокираа влезот на депонијата, барајќи поголема контрола во работата со отпадот. Дојдовме заедно како една надпартиска, исклучиво една како граѓанска иницијатива во име на движењето за чист воздух. Чист воздух, да го дадеме својот глас, да побараме промени, да побараме промени во најитен можен рок, што се однесува третманот на отпадот, менаџирањето на отпадот, правилниците кои го регулираат сета оваа проблематика и да дојдеме до еден притисок да се случи веднаш раскинување со договорот со италијанскиот партнер, затоа што е евидентно дека сите овие години немаат вложено ни еден денар. Дали се запазуваат законите, стандардите и европските регулативи, дали се увезува отпад од други земји и дали се декларира како таков, се само дел од прашањата кои се поставуваат до надлежните. Дали се придржуваат кон максималниот капацитет на горење на печките во Дрисла, дали имаат соодветни филтри? Одредени извори покажуваат дека печките се дупло оптоварени, повеќе отколку што треба, што превземаат државните органи, посебно инспекторите, да се регулира и санкционираат тие кои горат несоодветен отпад без соодветна заштита. Колку често доаѓаат на контрола, има ли ноќни и ненајавени смени и дали филтрите се соодветни за согорување на фурасани, диоксини и алдехиди. Активистите побараа целосно стопирање на увозот на отпад во Македонија и го повикаа премиерот да го промени законот. Од Еко здруженијата велат дека Македонија нема капацитет да се справи со сопствениот отпад, а уште повеќе со оној опасен отпад кој се увезува. Менаџментот на Дрисла тврди, компанијата не влијае врз загадувањето на Скопје. Нашата мерна станица се наоѓа на не од повеќе од 100 метри, значи на оваа страна према Батинци. Значи не може ние овде да не го чувствуваме загадувањето, а тие да го чувствуваат. Во Батинци живеат веќе 10.000 луѓе, има преку 3000 домаќинства, тие 3000 домаќинства се греат на фосилни горива или, да не кажам, на се и сешто. Екоорганизациите дадоа рок од 15 дена за исполнување на нивните барања. Во спротивно, најавија блокирање на Скопје и поднесување тужби против градот. Горан Симоновски, Сител телевизија.